Два приговора од ВМРО-ДПМН од вкупно 9 ќе се процесуираат и тоа за едниот писмено ќе биде известено јавното обвинителство, а за другиот ќе продолжи да постапува антикорупцијската комисија. Приговорот поднесен од ВМРО-ДПМН до градот Скопје кој се однесува за субвенционирање на граѓаните за купување на велосипеди во изборен период е припратен до јавното обвинителство, зашто не е јасно прецизирано дека исплатата на парите нема да се одвива за време на изборниот период. Идеше еден стандарден оглас кој што се случувал во градот Скопје како таков години на назад, и заради тоа нема, да речам, дополнување за самата исплата, иако како одговорна институција одговорно тврдам дека ниту денар до сега исплатен, ниту е донесено било какво решение. Вториот приговор од ВМРО-ДПМН е за користење на простории во општината Шуторизари за партиски активности. Од општината се бранеа дека просториите кои се користеле за актуелната председателска кампања, а се наоѓаат во општинската зграда, не се собственост на општината. Првиот спрат не е во собственост на општина Шуторизари. Објектот е изграден 97-8 година за време на бегалската криза од страна на тогашната, ми се чини, меѓународна организација РОШ. Вториот спрат доградба е извршена и овде е сместена општинската администрација и тоа е со издвоен влез. Одбиените приговори можат да бидат поднесени до Управниот суд во рок од 24 часа, а судот треба да одговори во временски период од 48 часа.